Светската здравствена организација предупредува дека светот се соочува со сериозен недостаток на вакцини во момент кога глобално се забележува зголемување на бројот на трансмисии и смртни случаи. Поради недостатокот на вакцини против COVID-19, многу земји се уште не можат да ја започнат вакцинацијата на своето население. Facing a serious shortfall of doses, and we want to see more doses available for the countries. There are still countries waiting to deliver and begin their vaccination campaigns. Генералниот директор на Светската здравствена организација посочи дека од 700 милиони дози колку што досега се искористени глобално, дури 87% од нив се во богати земји. Гебрејесус рече дека има шокантен дисбаланс во распределбата на вакцините, појаснувајќи дека богатите земји веќе вакцинирале еден од четворица своји граѓани, додека во сиромашните земји тој сооднос е 1 во 500. The problem is not getting vaccines out of COVAX. The problem is getting them in. We understand that some countries and companies plan to do their own bilateral vaccine donations, bypassing COVAX for their own political or commercial reasons. These bilateral arrangements run the risk of fanning the flames of vaccine inequity. Од друга страна, СЗО препознала дека таму каде што вакцинацијата се одвива, резултатите се веќе видливи. If we do it all, we will get out of this, and the vaccination is beginning to show good effects in the countries that have been able to do those programs, but we all need to be vaccinating now. Вакцините кои се употребуваат ширум светот се произведуваат во Велика Британија, САД, Русија и Кина, но според истражувањето на Глобалниот здравствен центар за иновации на Универзитетот Дјук, богатите земји во моментов имаат залиха од 4,6 милиарди дози на вакцини, додека сиромашните земји имаат само 670 милиони дози.